サムネイルザテルス。オンリーねえねえオンどいけねえポスマリーマイク、だってこうしてねえだねねえ、スロットトリテノディレギシKoj me kjo krapa? Koj me? Apo shishtë? Koj apo shishtë me shavë? Ti mene? Koj me? Ti stane mu në mene? Mene? Kuj qatë? Nihni, kako nema neko se jade po mine tu i dhe me praša? Kaj që odiš bi? Pa ja da mu kažem, kako kade bi? E, a ove je moja ta žena. Oki! Šo vika ba? Толку ли ти да? Само уж една работа. Само уж една работа. Шо сакаш? Иди кай ли да си немаш? За час, час и половина ти направим да те пуштат. А! Терай си тике. Ја мислев дека си будала, ама ти си бил побудал, од што мислеме? Да испее на нашата песна. На наша. Низ рамни двори шеташе. А они сугаре. А, и стресок. Бевме со жената во струмичко, во мокрено. Каква каша, мори, каква каша? Запна она кашата, каша, сега су паша. Каква каша? Прво ќе донесам ракија и лезе. После, оставите на мене. Јас се што треба ќе направам. Ти веруваш? Ај побрзо, побрзо нека. И дај му таму на тие што пие таму, дај им пое да гола ракија таму, нека се напие таму.